2 месеци Штипјанката Драгица Панова пред Фондот за пензиско и инвалидско осигурување не може да докаже дека е жива. Низината бизарна приказна започнува со смртта на низиниот сопруг на почетокот од годинава. Мажо ми си почина на 4 јануари, да ме заведат и мене почината на 4 јануари. А по кој остов, по шо се ме заведеле умрене, јас не знам. Што се случило, Панова открива, откако пензијата не истигнала повеќе. Од јануари наваму јас немам пензија добиена. Никој неки да ме објасне. Пераце од Скопје ме заведеле онеделе и на мене не ми е јасно. Не ми е јасно што е работа. Од тој момент до сега полни 2 месеци таа оди од врата до врата со намера да докаже дека е жива и да обезбеди редовен прием на пензијата. Но до денеска сите обиди се безуспешни. У март месец исправа документите. Онеде кажаа ќе биде. Ајде у март да земам пензија, нема. Ајде у април дојде да земам пензија, ма немам и у април пензија. Во меѓувреме, таа живее скромно и за пари снаоѓајќи се на различни начини, во очекување незиниот случај администрацијата да го реши. Позајмувала сам и сега кога ќе земам да ги врнам. Што да правам? Кажете ми, што да правам јас без пензија? Ово е срамота што се работи. Срамота е за народот. Од жив да те направат умрен, да те остават без една банка да немаш. Бидејќи можностите за снаоѓање се исцрпени, таа апелира. Мора да се реши, немам пари. Немам пари. Што да правам? Па потпунува потврда за живот. Ке биде, викам кога ќе биде, немам банка пари у мене. Од друга страна, од фондот во врска со случајот велат. На 24 март испративме известување до одделението за исплата на пензии во Скопје, од каде повторно побара документ за лична идентификација и оформен документ за живот. Но лицето Драгица Панова досега не се има обратено кај референтот за права од прв степен да достави лична карта. Доколку се јави, ние ќе го оформиме предметот и ќе го доставиме до Скопје, со што незиниот проблем ќе се решава. Информираат од подрачната единица на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување од Штип. Колку администрацијата ќе биде експедитивна во случајот со Панова повторно е неизвестно, но случајот не трпи одлагање. Случајот кој е еден од навистина ретките заслужува не само внимание, туку и итно решение, а тромоста на администрацијата уште еднаш покажува колку е болна за граѓаните.